Jaz dojde ovdje v imето на заедницата на македонците до Република Хрватска. За жал, еве, од една страна за жал, од друга страна за среќа, морам да констатирам дека ние македонците во Република Хрватска стварно не само да сме граѓани на Европска унија, него ги имаме сите права кои што ги имаат и самите Хрвати, а верувам дека во некои правни норми правата на националните малцинства во Република Хрватска се на највисоко ниво во Европска унија. Пред се го имам она пред се, да кажам човечкото, можеме да се изјасниме кои сме, што сме, чак можеме да го користиме својот јазик. Јас многу пати имам давано изјави на хрватска телевизија кои ги имам давано на македонски, кој да титловано доле, значи без никакви проблеми. Имаме финансирање на нашите граѓански удруги во цела Хрватска, кои што се обединети во заедницата на македонците, и тоа во износ од некаде околу 100.000 евра годишно. Во сите градови имаме своји совети на на македонското национално малцинство, имаме своји представници таму кај што не нема доволно, во сите жупании, значи во регионите имаме исто своји совети кои што се финансираат на локални и на регионални ниво. Во 7 градови во Република Хрватска имаме отворено училишта, тоест паралелки за учење на македонскиот јазик по така наречен модел С во Република Хрватска, што значи се изучува македонскиот јазик и културата, за кој што самите преку заедницата и преку советот добивме средства да штампаме учебници, значи и граматика и учебник за македонски јазик. Во тие паралелки моментално имаме некаде околу 180 деца, кои што секоја сабота по 4 сата го изучуваат македонскиот јазик, македонското писмо, македонската култура и на крај крајава го обновуваат својот македонски идентитет. Добро, како гледате на декларацијата? Па вака, оваа декларација е нешто што верувам дека би требало да се слушне и малку надвор од Македонија, не само од Македонија. Јас оваа декларација ќе понесам со мене и ќе се потрудам да излезе во нашето списание Македонски глас, кој што излегува во цела Хрватска, кај што го читаат сите македонци. Верувам дека на овој начин ќе пробаме колку толку да ставиме еден терет и на владата на Република Македонија, да се погрижи за правата на нашите малцинства. За жал, еве 25 години сме се уште во овој дел од регионот за некој БРМ или ФИРОМ, што јас не го признавам уште од првиот ден што се вика. И штета е што она што е признаено 140 држави како Република Македонија не е инсистирано можеби и од претходните влади да остане како единствено решение. Мислам дека самите влеговме во една замка да влегуваме во еден спор за нешто што е по првиот член на Оквирната конвенција за човечки права, која што потпишена од Обединетите нации, чисто и отворено речено дека секој народ, секоја држава има право на самоопределување.